Од утре на Дујле ќе се вози по кружен тек. Општина Штип со проектот кружен тек на раскрсницата Дујле влезе во завршна фаза. И самите граѓани и самите ние можеме да заклучиме дека до крајот на денот веќе ќе биде асфалтирано, ќе биде асфалтиран кружниот тек, веќе овде се и екипите кои што ќе го обележуваат целиот кружен тек на сообраќај, така да од утре веќе граѓаните, односно возачите, ќе можат да го користат овој, така, слободно можам да кажам, 100%, односно безбедносен кружен тек на сообраќај. Иако кружниот тек се правеше во експресно време, сепак тој е направен по сите стандарди. Кружниот тек е со две ленти, односно со два влеза и два излеза, така наречен турбо кружен тек на сообраќај. Ова е со согласност и потребите на граѓаните, кои изградба на кружен тек овде бараа одамна. Треба да биде убаво. И нема толку судари, нема ни толку чекање, побрзо оде. Изградбата започна на 1 септември, откако крстосницата Дујле по кој знае кој пат се потврди како најкритична сообраќајна точка во Штип.